Добри дојде на подкастот Зборувај македонски. Јас сум Марија и ти помагам подобро да го зборуваш македонскиот јазик. Она што ќе го обработам во оваа епизода е прашањето зошто ми е тешко да зборувам на македонски, а го слушам јазикот по неколку часа неделно. Доколку го слушаш македонскиот јазик, првен сакам да ти честитам, а доколку го слушаш неколку часа неделно, тоа заслужува едно големо браво. Но и покрај тоа што го слушаш македонскиот јазик неколку часа неделно, си го поставуваш ова прашање. Зошто ми е тешко да зборувам на македонски, а го слушам јазикот толку часови неделно? Да, и тоа може да биде случај и ќе ти кажам дека е нормално да си го поставуваш ова прашање. Бидејќи секојдневно си изложена на јазикот и го слушаш со часови, но моментот кога треба да почнеш да зборуваш, ти се блокираш. Те вземаат чувство на збунетост и незнаење, или можеби те вземаат чувства на страв и трема. Или можеби пак размислуваш што ќе се случи кога ќе почнеш да зборуваш. Можеби ти си има случајно да го слушаш македонскиот јазик со часови и дори се подготвуваш што треба да кажеш, но кога ќе дојде тој момент, се збунуваш. Гласот почнува да ти трепери. Во телото те озема едно чувство на непријатност. Сите молчат и те гледаат. Во тој момент почнуваш да зборуваш, но се блокираш. Веќе не се сеќаваш ниту на зборовите, ниту на речениците. Си мислиш, отвори си земјо, го отни ме. Зошто ми требаше сето ова? Доколку ова ти си има случајно, ќе ти кажам браво за искусеното чувство и напоминатата ситуација. Тоа е доказ дека си човечко суштество. И ваквите чувства ги има секој човечко битие на планетава. Само ретко кој зборува за тоа, а уште поретко кој бара помош. Ваквите чувства најчесто се јавуваат кога немаме доверба во себе и во практицирањето на таа вештина. Доколку ова е случајот, тогаш ти треба ментор кој ќе биде тука за тебе кога ќе почнат овие чувства да се појавуваат. Со слушањето на македонскиот јазик неколку часа неделно, секако дека ќе чувствуваш дека имаш самодоверба и дека го знаеш јазикот. Но доколку ти се случува да и после слушање на македонскиот јазик по неколку часа неделно тешко ти оди зборувањето, дефинитивно ти треба поддршка на тој пат. Ти треба некој кој ќе разговара со тебе и ќе те опушти да бидеш послободна во разговорите и во комуницирањето. Ти треба некој кој го поминал тој пат и ќе ти биде поддршка на твојот пат во подобро совладување на македонскиот јазик. Ке ти кажам дека вака си имам чувствувано многу често во мојот живот, особено кога сум требал да држам презентација на јазик кој не ми е мајчин. Па така, например, сега работам на англиски јазик и без проблем го зборувам јазикот. Без проблем размислувам. Без проблем користам изрази, кратенки и воопшто не чувствувам трема кога треба да го зборувам тој јазик. Но ова не беше случај од секогаш. Се сеќавам како да беше вчера кога прв пат требаше да држам презентација на англиски на една работилница. И јас тогаш имав голема самодоверба во мојот англиски, бидејќи гледав многу серии и филмови со англиски титул и си велев. Со лесно ќе можам да зборувам на англиски јазик, колку тоа може да биде тешко. Но моментот кога требаше да зборувам, не можев себите си да се препознавам. И тоа што го знаев го заборавив. И тогаш сватив дека слушањето на јазикот и гледањето на филмови со титлови нема да ми помогнат многу во тоа да зборувам на англиски јазик без трема и сопнување. Тогаш почнав повеќе внимание да посветувам на моето зборување на англиски јазик. Ќе ја барав секоја прилика да зборувам на англиски јазик. Така, уште во средно училиште, па потоа и на факултет, бев дел од младинските размени, познати како и Youth Exchanges, кои беа финансирани од Европската комисија. Таму беа млади луѓе од цела Европа. Се сеќавам дека беа младинци од Србија, Хрватска, Бугарија, Романија, Италија, Шпанија и сигурно уште од некои држави кои не можам да се сетам во моментот.
Тогаш намерно ќе почнав разговор на англиски, дури иако во моментот не се чувствував најподготвено. Ќе се јавував да држам презентации, а активно ќе се вклучував во разговорите се со цел да го подобрам мојот англиски. И се сеќавам дека моментот кога се чувствував дека го знам англискиот јазик е кога едно утро се разбуди и кога мислите почнаа самите да ми доаѓаат на англиски јазик. Тогаш првпат почувствував само доверба во тоа да знам да зборувам на англиски. Тогаш разбрав колку зборувањето на јазикот кој сакаш да го совршиш има влијание. И веднаш ќе ти кажам дека правев грешки. Ќе изговорев некој збор погрешно, со погрешен акцент, но и покрај грешките не се откажував. А со младите пак од Италија и Шпанија го вежбав мојот шпански и италијански јазик. Едноставно ќе го започнев разговорот со какво е времето, што имаше за ручек, кој факултет студираш, во кој град живееш, кои се твоите хобиња. И ќе ти кажам дека сите беа позитивно одушевени што го зборувам нивниот мајчин јазик и дури се обидуваа да го продолжат разговорот се со цел да можам уште повеќе да го вежбам јазикот. На сличен начин поминав и со српскиот јазик, но морам да напоменам дека тука веќе нема време да го развлекувам усовршувањето на српскиот јазик, па така посериозно го прифатив овој предизвик во животот. Бидејќи се преселив од Македонија во Србија и кога одлучив дека тука ќе останам да живеам, следната одлука ми беше: морам да научам убаво да го зборувам српскиот јазик. Тогаш во консултација со ментор за српски јазик набавив книги, учебници и веднаш се фрлив да пишувам и читам. И сето тоа го учев и повторував. Но разликата беше голема кога почнав да зборувам на српски јазик. И покрај несигурноста која ја чувствував во тој момент. И покрај тремата која ја имав. Исто така ќе ти кажам дека и многу внимателно го слушав менторот кога ми укажуваше на грешките. Кога ќе ми исправеше, кога ќе направев некоја грешка. Внимателно го слушав кога ќе ми објаснуваше зошто овој збор вака се кажува и каде треба да стои акцентот. Особено голема мака ми беа падежите, но за нив ќе зборувам во една друга прилика. Со сите овие примери и ситуации, сакам да ти кажам дека е сосема нормално да ти е тешко да зборуваш на македонски и покрај слушањето на јазикот неколку часа неделно. Но не е невозможно да го зборуваш македонскиот јазик убаво. Ево започни си уште денеска да зборуваш на македонски и започни разговор со некој на македонски. А доколку ти е потребна помош и сакаш јас да ти помогнам со лесно да го зборуваш македонскиот јазик, кликни на линкот кој се наоѓа во описот на оваа епизода, закажи бесплатни консултации да видиш како можам да ти помогнам. Се радувам да те запознам и те поздравувам до следното слушање.